Започнаа активностите на терен кај автобуската станица во Штип за изградба на вториот Лидл маркет. Таму ќе има два објекти, еден за маркетот и уште еден кој ќе биде наменет за потребите на автобуската станица со поразличен изглед од досегашниот. Дополнително во напредна фаза се активностите и за изградба на првиот Лидл маркет, кој се наоѓа на булеварот Партизанска спроти старото нервно одделение. Се очекува и двата маркети да започнат со работа во текот на 2026 година. Согласно плановите на оваа компанија, во општина Штип се предвидени два Лидл маркети. Едната локација, која е добро позната за граѓаните, веднаш до булеварот Партизанска, веќе е во напредна фаза и таму се изведуваат предвидените активности. Верувам дека во 2026 година истиот овој објект ќе биде ставен во функција, што ќе придонесе за поголема понуда за потрошувачите, поголема конкурентност, а втората локација на која треба да се започне со работа и со активности за уредување на маркицата и просторот е кај автобуската станица. Морам да потенцирам дека овде се предвидени два објекти, едниот за Лидл маркет, а вториот помал објект, согласно потребите на граѓаните, ќе биде и за една поразлична автобуска станица од досегашната која што Штип ја имаше, со помали капацитети, со помалку перони, така да ова се предвидените активности и на оваа компанија, градејќи два Лидл маркети на територија на општина Штип, но во исто време и задоволувајќи ги потребите на граѓаните по однос на автобуската станица. Така да верувам дека овој простор наоколу ќе биде соодветно истретиран, уреден, осветлен, за да доликува и за да го привлече вниманието и на потрошувачите во овој маркет, но и на сите корисници на практично меѓуградскиот превоз. Со отворањето на Лидл маркетите во Штип ќе се зголеми конкурентноста, понудата за граѓаните кои ќе имаат поголем избор на производи за пониски цени.